Јавното претпријатие Паркови и зеленило со генијална идеја. Се сечат дрва за подобрување на еколошката состојба. Со оглед на овој чекор, можно е нареден чекор да им е фрлање на пластичен отпад во преостанатите зелени површини. Да ја видиме изјавата на директорот на јавното претпријатие Паркови и зеленило. Во текот на оваа недела ќе продолжиме исклучиво со сечење на тополи и на суви дрва. А што мислат за оваа мерка, ги прашавме и граѓаните. Одличен проект, одличен. Паркови и зеленило само да продолжат вака. И не е само до нив, и ние треба да помогнеме. Еве, ја земам секирава и сечам. Значи, мора ние да оставиме подобар свет за младите луѓе. Башка треба место и за палми, за се. Не, иначе одлично. Одлично. Од една градежна компанија која сакаше да остане анонимна, велат дека ќе донираат 500 кубни метри бетон со цел да се бетонира делот Водно, а повикаа и другите градежни компании да помогнат кој колку може.